Земјоделците од Делчевско и Беровско, револтирани што никој не зборува за нивните штети од пролетното измрзнување на сливата и вишната, денес со своите земјоделски машини излегоа на протест. Полицијата не им дозволи да го блокираат ниту магистралниот пат кон Република Бугарија, ниту пак регионалниот пат кон Берово. Сепак, тие символично во знак на својот револт, но и со разбирање кон другите учесници во сообраќајот, десетина минути го блокира регионалниот пат. Бараат Министерството да ги слушне нивните барања, да ги обештетат од минатогодишното измрзнување, но и од измрзнувањето оваа година. Само кажува оштедени лозови насади, оштедени јаблокови насади там по тоа поресен. Нас никој не не спомнува. Ние имаме големи штети, 100% уништени и насади од слива и 90% јаблоко од вишна. Јас, например, за мене да кажам само, има уништено 150 тона сливи и околу 60 тона вишни. Само во Делчево, најмалку ќе имаше род од 6-7 милиони тона вишни сливи. Колку е тоа во пари? Тоа е во пари 1.200.000 евра. Најмалку 1.200.000 евра и вишни ќе имаше негде околу 1.100-1.200 тона. Ако земја бера од 10 тона ќе имаше сливи. Од лани ни обеќа, доаѓаше комисија обштинска тука, пишува пуса на крај ништо. Затоа сега се бориме да можеме да влеземе во некоја државна квота таму за обештетување. Полицијата не го даде, не знам, имаме одбор како го пријавиле, што пријавиле, не знам дали. Јас знам, они вика немаме право, јас знам дека имаме право, не може да не се опрет да не го блокираме, ама што се криви овие возачите? Заради нив, иначе ние, дали они дава или не дава, ние ќе зоредим трактор, ќе го блокираме. Ама што ќе постигнеме со тоа? Требаше најверојатно да излезеше некој од инспекторителот, министерот, заменик ле од државата да доеше да ни објасни на нас. Така да и ланската година нешто оше 400 динара 500 си дадоме за поседовни листови и ништо. Имаше поплави у Делчево, таму у цело град. Излезна да дојдеа комисија и ми испратија едно писмо 2015 година. Излезна комисија и ми дадоа дека е у процедура, у Скопје, и вика у процедура. А од 2015 таа процедура още нема ништо. Ланска година, 2016 година, измрзнаа сливите, 100%. Некој терен малку остана, ама многу малку, на места 100%, моите ги фара 100%. Измрзна. Таа година се па измрзна, и дерзели, и праски, и круши, и вишни, и сливи, се. Па ја им препорачувам на надлежните државата малку да ни помогнат, да не обештетат со нешто. Министерот право трчал кавадарци. Или таму рече не било дека да тие преспа. Тука никако не е дошел. Значи ние прв пат, лани имаме исти проблеми и лани го нема сега па исто. За лани имаме штета од 80 до 100% некаде. Не ни е исплатено, може ќе исплатено, значи не знаем како што. Таа година па исто. Сега сме тука, нема да се опреме пато, али наредно ќе треба до министерот. Наредната недела или другата, ако не се преземат мерки, тогаш прв ќе застанам па. Голем револт земјоделците истакнаа и кон осигурителните компании, кои што не дозволуваат во последен момент осигурување од пролетни мразеви. Видеме си дека тие мраз ајде осигуруваме се од мраз. Апел тоа е до државата. Нека направи со компанија договор, после 1 јануар ако треба, кој сака да ризикува, нека осигура. И сада биде осигурно. Најголем проблем е тоа со компаниите што многу касно ни објават дека осигуруваат. Дури некој не ни осигурува. Со самото објавување на условите за осигурување, практично беше исфрлена варијантата осигурување од ризикот пролетен мраз. Ние сме такво подрачје. Или ќе не фати град, или ќе не фати мраз. И ако немаме можност да ги осигураме своите насади, тогаш треба да ги извадиме и да се откажеме од овоштарството. Земјоделците од Пијанечко-Малешевскиот регион сега имаа разбирање, но најавија дека доколку до крајот на наредната недела министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство не го посети овој регион, ќе го блокираат и меѓународниот и регионалниот пат.